Универзитетот Гоце Делчев Штип беше гостинка деканката Татјана Бошков. Разговаравме за гастрономската изложба на алтернативни форми на развојот на туризмот, па еве што се случуваше на тој настан, накратко да видиме дел од атмосферата таму, се одржуваше во Гевгелија. Ова е 16-та година по ред и се одржува токму во градот Гевгелија, впрочем, каде што е нашето седиште, односно седиштето на Факултет за туризам и бизнес логистика, иако, нели, екзистираме и во Скопје и во Штип. Сите заедно даваме една заедничка понуда на тоа што располага Гевгелија, низиниот потенцијал во смисла за развој на туризмот, сето она што може да биде бенефит од економски, од социјален и здравствен бенефит. Сепак ние не треба да заборавиме дека Гевгелија, со оглед на атрактивната локација каде се наоѓа, една место, една општина каде што и тоа како има потенцијал за развој на туризмот, бидејќи ако земаме и по коридор 10, тука имаме потенцијал за развој и на спа туризмот, така што транзитните туристи не мора да бидат транзитни, туку тие можат да бидат туристи кои што ќе ни останат на подолго време и да практикуваат одмор 365 дена во годината. Се разбира, Гевгелија е познато и по казино туризам, познато е по винскиот туризам. Тука денеска има многу локални винари кои што ќе можат, нели, да се представат, сите посетители да ги видат и едноставно ние со вакви настани можеме да се представиме на сите странски туристи, впрочем, што е нашата понуда, а се разбира да очекуваме тие да бидат многу пофреквентни со оглед на тоа дека еве и туристичката сезона ни доаѓа. Она што би кажала е дека туристичката индустрија покажува се поголем раст, Европа е она туристичко гнездо кое што уште повеќе ќе се развива и мислам дека ние како образование, како факултет треба да работиме и да се вклучуваме во проекти кои што даваат едни специјализирани обуки за развој на вештините на студентите, односно на кадарот кој што се специјализира за туристичкиот, угостителскиот сектор.